Добро утро. Прво издание на вистите за денеска и за месец август. Етнички Срби во Северно Косово ги блокираа патиштата во близина на два клучни гранични примени со Србија. Тензиите се зголемија во регионот еден ден пред да стапат на сила. Две одлуки на косовската влада кои вклучуваат регистерски таблички и лични документи издадени од Србија. Косовската влада соопшти дека на 1 август ќе почне да издава така наречени влезно-излезни документи за сите граѓани на Србија кои влегуваат на Косово. Тој документ ќе се издава на сите премини и ќе трае 90 дена. Овој документ ќе го добиваат и лица помлади од 16 години, кои немаат лични карти, но мораат да имаат извод на родени. Политиката се совпаѓа со долгогодишната практика воведена од Белград за косовските граѓани која посетуваат Србија. Спорот за возилата избовна во септември во 2021 година, откако косовските власти им наредија на сите возачи кои влегуваат во Косово од Србија да користат привремени 60-дневни печатени регистерски таблички. Бесим Хути од косовската полиција потврди дека е блокиран магистралниот пат Приштина-Рашка кај местото Рудаде, кое се наоѓа на 5 километри од Митровица. Тој рече дека се поставени и блокади во селото Зубче, кое се наоѓа во близина на магистралниот пат Брњак Митровица. Косовската полиција објави дека поради блокадите ги затворила граничните премини Јариње и Брњак за патници и возила и ги повика граѓаните да користат алтернативни правци. Целокупната безбедносна ситуација во обштините на северот на Косово е тензична, оцени мисијата на Обединетите нации КФОР на денот кога Србите на северот на Косово поставија блокади пред спроведувањето на одлуката на косовските власти за регистерски таблички и документи. КФОР под раководство на НАТО внимателно следи и е подготвен да интервенира доколку е загрозена стабилноста на Косово, согласно неговиот мандат кој произлегува од резолуцијата 1244 на Советот за безбедност на Обединетите нации од 1999 година, соопштија од оваа мисија. КФОР, како што беше речено, ќе ги преземе сите необходни мерки за одржување на безбедност на средината на Косово во секое време, во согласност со мандатот на Обединетите нации. На 1 август, неколку минути по полнок на граничниот премин Мердере, му е издаден првиот документ за излез од државата на српски државјанин. Во моментот на одстранување на сите барикади и пречки, оваа одлука ќе биде суспендирана до 1 септември 2022 година, напиша на Facebook министерот за внатрешни работи на Косово Джелал Свечла. Србите на северот на Косово на 31 јули ги блокираа патиштата на север со камиони и други возила во знак на протест против одлуките на владата на Косово од 29 јуни. Продолжуваме со домашни вести. Премиерот Димитар Ковачевски вчера го причека шпанскиот премиер Педро Санчес во прва официјална посета на Македонија на шпански премиер. Санчес кажа дека лично тој и неговата влада се ставаат целосно на располагање да ја помогнат на Македонија на патот кон зачленување во Европската Унија. Ковачевски по средбата во владата пред Санчес да замине кај председателот на Македонија Стево Пендаровски му се заблагодари за ратификацијата на членството на нашата земја во НАТО, кога Шпанија се наоѓаше во исклучително тешки околности, а парламентот се сустана само за да ни даде поддршка. По три дена, Македонија стана 30-тата земја членка на НАТО. Како резултат на оваа и на поддршката на сите останати земји, пријатели на Македонија, пред околу десетина дена ја одржавме првата меѓувладина конференција со која ги почнавме преговорите со Европската Унија. После донесените тешки одлуки кои бараа лидерство, храброст, одговорност и државничко однесување, направивме уште еден крупен чекор кон остварување на нашата повеќе децениска стратешка цел. Најважно од се, тоа го направивме како македонци кои говорат македонски јазик со безусловно почитување на достоинството и посебноста на македонскиот народ, кажа Ковачевски. Санчес Перес го поздрави деблокирањето на процесот за почеток на преговорите, како што рече на Северна Македонија со Европската Унија. Се заблагодари дека Европската иднина на Македонија Ковачевски ја ставил пред било кој друг интерес и го деблокирал патот на земјата кон ЕУ.
Антикризните мерки ќе бидат насочени кон оние кои се најранливи во државата, како што беше и досега. Затоа граѓаните кои се со ниски примања, кои имаат помалку од другите, да знаат дека ќе бидат први на кои ќе се однесуваат мерките, уверуваше премиерот Ковачевски, одговарајќи на новинарски прашања во врска со кризата и мерките што ќе ги носи владата. Тој потсети дека со ребалансот на буџетот обезбедени се 76 милиони евра за кризата и рече дека веќе е започнат диалогот со стопанските комори во однос на дефинирање на мерките пред се за снабдување со електрична енергија. Обезбедувањето струја и други енергенси, вели премиерот, ќе биде главна задача предстојната зима. Главна задача ќе биде да се обезбеди електрична енергија и енергенси во текот на зимата. Знаете дека сме држава која 100% се снабдува со газ од Русија и ќе мораме да обезбедиме непречено снабдување и преку алтернативни извори. Затоа ресорните министри веќе работат заедно со соседните држави во однос на тоа. Ако се јават недостатоци на електрична енергија на европскиот континент, веќе сме во разговори со Европската комисија во однос на обезбедување на електрична енергија. Ковачевски. Парното грејење од денеска поскапува за 14,18%, а месецов се очекува повторно да биде прогласена кризна состојба во енергетиката. Од владата најавуваат нови антикризни мерки за граѓаните и компаниите, а главна задача, како што велат, ќе биде да се обезбеди струја и други енергенси во текот на зимата. Со соседните држави се разговара за обезбедување алтернативни начини за снабдување со газ, а електроенергетските компании работат на обезбедување ликвидност и сурувини за непречено производство на струја. Ова е второ поскапување на парното годинава и со него просечна сметка од 1800 денари се зголемува за 250 денари. Одлуката за новата цена, според образложението на Регулаторната комисија за енергетика, задолжи на драстично зголемените цени на газот на светските берзи, кои се тргуваа по 10 пати по високи цени од пред кризата. Цела Европа и регионот имаат сериозни проблеми во енергетскиот сектор заради превисоките цени на енергетските ресурси и намалените количини на природен газ што се увезуваат од Русија. За производство на топлинска енергија користиме увозен природен газ, чија цена денес е околу 10 пати повисока од цената во јули 2021 година. Енергетските компании што вршат снабдување со топлинска енергија побараа зголемување на цената и до 78%. Во денешните одлуки зголемувањето на цената за најголемиот број потрошувачи кои се снабдуваат од БЕК е само 14,8%, што се должи на значајната субвенција во цената на топлинската енергија за домакинствата од страна на владата, информираше поседницата на РКЕ незиниот председател Марко Бислимовски. Компанијата ТЕТО не гарантира дека ќе може да испорача 70% од потребната топлинска енергија за граѓаните кои се греат на парно, колку што очекува регулаторната комисија, за да нема сериозни проблеми со цената на грејењето. Оттаму за Телма велат дека производството на топлина на ТЕТО ќе зависи прво од тоа дали ќе има газ на пазарот, нешто за што нема гаранции, но и каква ќе биде неговата цена. ТЕТО ќе понуди цени за своите продукти согласно движењето на цените на берзите на природен газ и електрична енергија и трошоците на работењето на компанијата. ТЕТО е независен производител на струја и на топлина, чија цена не ја одредува Регулаторната комисија за енергетика, туку отворениот пазар. А целта на ТЕТО, како и на секој субјект на отворен пазар, е да уствари максимално производство и позитивни финансиски резултати, велат од ТЕТО. Медиумите во Бугарија објавија дека експлодирало складиште за муниција во собственост на бизнесменот Емилијан Гебрев, кој испорачувал оружје на Украина во 2014 година, објави Бугарското национално радио. Според него експлозијата се случила околу 4 часот наутро во магазинот за муниција на компанијата Емко во близина на градот Карнобат. Имаше пожар кој сега е изгаснат. Нема штета. Со помош на дрон е извршен увид на местото на инцидентот. Областа ќе биде опколена 72 часа, јавуваат медиумите. Собственикот на компанијата Емилијан Гебрев објаснил за БНР дека во магазинот имало муниција која била нарачана од различни компании, но не била платена. Не станува збор за човечка грешка. Во 4 часот дошло до експлозија, а потоа се запалил магазинот. Што се случило внатре, никој не може да каже, рече Гебрев. Бројни медиуми, повикувајќи се на полицијата, тврдат дека немало експлозија.
И уште една вест пред самиот крај. Академик Коцарев ќе зборува на Семакедонската и Линденска средба во Трново на 2 август во дворот на црквата Успение на Пресвета Богородица во битолското село Трново, каде што ќе се одржи 51-та традиционална Семакедонска и Линденска средба. На Семакедонската средба ќе се обрати председателот на Македонската академија на науките и уметностите професор доктор Љупчо Коцарев. Организатори се Матицата на иселеници од Македонија, Сдруженијето на македонците од Егејскиот дел на Македонија во Битола, Сојузот на Сдруженијата на македонците и децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија Македон, како и Светскиот македонски конгрес. Покрај Коцарев ќе се обратат и архимандрит Никодим Царкањас, градоначалник на општина Пустец, Пале Колевски, председател на Единствената македонска партија во Албанија, Васил Штирјовски и градоначалниците на Новаци и Могила. Ова беше и последната вест што подготвивме за првото издание на вестите на Слободна ТВ. Очекувајте ги и следните изданија. Довидување.